Тичат законските рукови за формирање на новата влада. Најдоцна до идната среда, шефот на државата Стево Пендаровски ќе го додели мандатот на идниот мандатар, кој ќе треба да го формира новиот владин кабинет. Откако стинало известувањето од собрание дека владата е во оставка, Пендаровски вели дека недостасува уште еден допис од партијата, која има мнозинство, за да може да го даде мандатот. Морам да добијам допис од партијата, како вели законот, уставот, или партиите кои имаат мнозинство, да ни кажат, ние имаме мнозинство, наш кандидат за мандатар е Димитар Ковачевски. Тогаш можеме да влеземе во процедура на конкретно. Ја не можам да го дадам мандатот на СДСМ, на напишам, ја му го дадам и на кого, на економот тамо во, на Бихачка. Ја морам да знам кому го давам. Согласно најавите кон средината на јануари, најдоцна треба да биде избрана и новата влада. А веќе очигледно е дека идниот мандатар ќе биде наследникот на Зоран Заев од СДСМ Димитар Ковачевски, кој во изминатиот еден месец беше верна придружба на сега веќе поранишниот премиер. Согласно законските рокови, откако ќе го добие мандатот, Ковачевски ќе биде исправен пред сериозен предизвик да ја состави новата влада. Неизвестно е колку од старите кадри на партијата ќе останат во новиот состав на Илинденска. Алфа веќе објави дека Љупчо Николовски, кој беше десна рака на Заев, сепак ќе остане во владата, ама на местото на Шекеринска, која веќе јасно објасни дека не се согласува со позициите на СДСМ и затоа нема да остане на министерската позиција. Од игра излегуваат Филип Чоцаровска, најверојатно и Спасовски, но се поочигледно е дека и Димитров, за кого според наши информации се спрема амбасадорската позиција во САД. Единствено безбедни засега се министрите на ДУИ, кои очекуваат да останат на клучните позиции со образложение дека биле започнати стратешки проекти за државата.